objavi me povelba za građanice za Makedonija. To je dokument koji od deneska go nudime javno na uvid. На сите оние што се заинтересирани, на сите граѓанки и граѓани, на сите политички партии, невладини организации, здруженија на граѓани, групи, експерти, поединци, религиозни, етнички здруженија, значи буквално до секој човек кој живее во оваа наша земја, ако сака, ако смета дека е сега моментот да се приклучи, да го направи тоа, затоа што нашата цел со овој документ е да дадеме поддршка на концептот на граѓанска Македонија и да се обединиме во надпартиска коалиција, општонародна надпартиска коалиција, која ќе ги испорача своите барања на 17 мај овој, 17 мај, кога е закажан големиот општонароден протест пред владата на Република Македонија. Оние кои тоа сакаат да го направат, може да го направат и со подпишување на тој документ. Оние кои сакаат на поинаков начин, во поинаква форма тоа да го сторат, да дадат поддршка на ова иницијатива, може да го направат тоа. Во секој случај за нас е најважно што е можно поширок круг на луѓе надвор од коалицијата опозициона која ги организира формално овие протести да се приклучат и да кажат дека се против начинот на кој досегашната политичко-партиска врхушка ја раководи Република Македонија. Реков, ќе почнеме со активностите на таа надпартиска граѓанска коалиција на 17 мај и ќе продолжиме да протестираме се до падот на оваа влада и до формирањето на преодна влада, која ќе треба да заврши неколку работи кои јавно ги имаме и досега кажувано, а ги има набележано и во оваа повелба која, реков, од денеска ќе биде дадена на увид на целокупната македонска јавност. Оваа коалиција која денеска ја промовираме нема да биде на трајни основи, нема да трае вечно, туку ќе трае до формирањето на преодна влада. Затоа ја користам оваа прилика да ги повикам сите оние кои сметаат дека оваа власт ја носи Македонија по стран патица, дека не владее демократски, дека масовно ги крши човековите слободи и права, да се приклучат и да разберат една основна работа во оваа повелба е дека не станува збор за битка за власт на две политички партии, туку станува збор за битка на целиот слободоумен народ, на сите слободоумни граѓани, наспроти неколкумина луѓе во врвот на најголемата партија во власта. И благодарам. Каде ќе биде достапен документот? Дали таа преку социјалните мрежи? Ќе биде достапен на веб страницата на Социјалдемократскиот сојуз од денеска понатаму, значи онлайн ќе биде достапен. Оние кои тоа сакаат може да го направат, може да го подигнат и во седиштето на СДСМ. Оние кои тоа сакаат да го направат, може да го направат и преку интернет. Значи, оставаме на граѓаните, сакаат да се декларираат јавно дека го направиле тоа, сакаат да остане тоа приватна работа, тоа е нивно. Не сакаме да правиме попис на оние кои даваат поддршка на оваа иницијатива, само сакаме да обнародиме дека ваква коалиција надпартиски и граѓанска е апсолутна нужност во овој момент во Република Македонија, бидејќи моментот е таков, не станува збор за вообичаена партиска или изборна кампања, туку станува збор за пресуден момент во кој државата е донесена во ќорсокак и мислиме дека е сега време да се здружат сите луѓе кои мислат исто или слично со нас, за да можеме Македонија да ја исправиме повторно на носа. Дали тоа значи дека го прифатите советот на поранишниот лидер Бранко Црвенковски, кога рече дека мора да биде надпартиски опозицијскиот фронт? Ова идеја долго време созрева во опозиционите редови и мислам дека има широка поддршка наназад месеци и месеци. Јасно е дека станува збор за размислување кое е единствено исправно во овој момент. Меѓутоа ви тврдам дека многумина луѓе, мнозинството, огромното мнозинство на луѓето кои беа и до сега активни на страната на опозициониот блок, веруваат дека само со надпартиски граѓанска коалиција можеме да се спротивставиме и да покажеме дека не се работи за тесно партиска агенда или агенда на еден човек да се дојде на власт и да се заборави на граѓанинот, кој не сме да биде прашуван само еднаш на 4 години што мисли, туку треба да биде активен чинител, да биде субјект во политиката, а не објект за манипулација како досега. Благодарам.